Добър ден, ученици! Добре дойдовте на видеочасът по македонски язик за второ отделение. Наставна содржина – усвојување на ракописни букви, а има програмско подрачје, почетно читање и пишување. Цел на часот – ученикот да се оспособи правилно да ги пишува големата и мала ракописна буква А и М и да уме да пишува зборови со ракописните букви. Потребен материјал за овој час – тетрадка за почетно пишување и училишен прибор, гума и моливче. Часот ќе го започнеме со овој венов диаграм во три бои, во кој на буквата А и црвениот дел, на буквата М синиот дел, а додека виолетовиот дел, што е делот во средина, заедничкиот дел, е и на буквата А и на буквата М. Долу имаме сликички. Авион, метла, ананас, мајмун, мотор и морков. Наша задача е, доколку во зборот авион ја има буквата А, односно при изговорот го слушнеме гласот А, сликичката со авион ја ставаме во црвениот дел, односно делот што припаѓа на буквата А. Доколку во изговорот го слушнеме гласот М, сликичката ја ставаме во синиот дел, што припаѓа само на буквата М, но доколку при изговорот ги слушнеме двата гласа и А и М, сликичката ја ставаме во заедничкиот дел, виолетовиот дел, во делот што припаѓа на двете букви и на А и на М. Може да започнеме. Авион. А, В, И, О, Н. Слушнавме повеќе гласови, точно, но го слушнавме гласот А. Сликичката со авион е во црвениот дел, делот на буквата А. Метла, М, Е, Т, Л, А. Така е, ги слушнавме и А и М. Сликичката со метла е во виолетовиот дел, во делот на двете букви и на А и на М. Ананас е следната сликичка. А, Н, А, Н, А, С. Така е, само гласот А го слушнавме неколку пати, но гласот М не и затоа сликичката со ананас е во црвениот дел. Следно, мајмун. М, А, Ј, М, У, Н. Двата гласа ги слушнавме. И А, и М во виолетовиот дел. Мотор, М, О, Т, О, Р. Само гласот М, мотор, оди во синиот дел, во делот на буквата М. И ни остана морков, М, О, Р, К, О, В. Точно, А не слушнавме, но М. Прва буква во зборот морков и морковот е во синиот дел. Одлично, ученици! Буква по буква, значи од час на час, ние ја научивме целата азбука. Буквите си имаат и свој редослед место во азбуката. Ова е нашата македонска азбука, која содржи 31 буква. Научивме да ги пишуваме и да ги читаме печатните, големи и мали букви. Од А, прва буква во азбуката, Ш, последна 31 буква во нашата азбука. А ние денес ќе почнеме да ги изучуваме ракописните букви од нашата азбука, но големи и мали ракописни букви, ученици. Ова е азбуката со големи и мали ракописни, исто така 31 буква. Да ги препознаеме и да ги поврземе печатната со ракописната буква која денес на овој час ќе учиме да ја пишуваме. А тоа е А, голема и мала печатна, М, голема и мала печатна, да ги поврземе, односно со големата и мала ракописна буква А и буква М. Можеме. Така, А е прва буква во азбуката, се разликуваат, така, големата е слична, но малата буква А, ракописна и печатна, се различни. М, така е,
Големата и мала ракописна буква М е слична со големата и мала печатна буква М. Така да ученици ракописните букви ке се пишуваат лесно, исто како што и печатните ни беа лесни досега. Ракописните букви наликуваат на печатните букви, некои се слични, некои се исти, но некои се и сосема различни. Денес ке ги пишуваме и читаме големата и мала ракописна буква А и големата и мала ракописна буква М. Како се пишуваат буквите А и М во тетрадка за почетно пишување? Почнуваме со големата ракописна буква и малата ракописна буква А. Ги следиме црвените стрелки. Почнуваме од горе надолу, подвиткуваме на крајот од редот, исто и од другата страна, од горе надолу се движиме, подвиткуваме на средина, права легната линија. Ја следиме стрелката и за малата буква А ракописно во круг, права надолу подвиткуваме, воочуваме дека малата ракописна буква А има рачи од левата страна. Оставаме простор за следната голема буква А, до неа веднаш малата буква А ракописно, простор го завршуваме редот со голема и мала ракописна буква А. Буквата М, голема и мала, слична е со печатната буква М. Ги следиме исто така црвените стрелки. Почнуваме од горе надолу, подвиткуваме, повторно од горе надолу на средина, се движиме нагоре, повторно надолу и подвиткуваме. Малата ракописна буква М е иста како и големата, само се пишува во просторот за мали букви. Оставаме простор, ја пишуваме следната голема ракописна буква М, до неа малата, и го завршуваме редот со голема и мала ракописна буква М. Да напишеме збор кој што ги содржи двете ракописни букви. Тоа е зборот мама. Почнуваме ученици, пишуваме во делот за мали букви. Прва буква М, веднаш до неа А, фатени за раче. М, следната буква А, мама. Воочуваме дека буквите се една до друга, поврзани, споени, фатени за раче. Оставаме простор, уште еднаш ке го напишеме зборот мама. М, А, М, А. Оставаме простор, имаме уште за еден збор во редот. Мама. Така. Ајде да прочитаме. Мама. Ама. Ам. Така, ученици. Следната вежба да ги пронајдеме зборовите мама и ама, но на ракописно. Ајде да погледнеме и каде ги има зборовите мама и ама. Така, во првиот ред од горе надолу мама. Така. Мама има уште еднаш, точно трета буква, но во продолжение во редот мама и ама. Така е. Ама од горе надолу. Ама. Одлично, ученици. Домашна задача. Во тетрадката за почетно пишување да напишете по еден ред од буквите. А, голема и мала ракописна буква и голема и мала ракописна буква М. Под буквите да напишете еден ред со зборот мама. Ви благодарам, ученици, и довидување до следниот видеочас.